сите. Здраво. Добар ден, кажи здраво. Здраво. Здраво, во Битола не викаат здраво, таму хај викаат сите. Да. Денеска сум со Бобан Бошевски или на YouTube познат како Бобан Бошевски, а у Битола познат како Бобан Башевски. Така? Да. Денеска ќе правиме Try Not To Laugh Challenge број 2. Да. И вообще, број 2, хештег 2, број 2. Така да, имаме Миринда. Токте. Је! И ќе се напиеме и ќе гледаме видео и кој прв ќе исплука тоа од видеото, мислам дека ви е јасно од претходното видео со Боби. Поинтересно ќе биде, Дара, ако настрана, вака се слуша, ако треба се насмееш, плукај на тоа. Почнуваме. Земи полна уста. Сок. Бидејќи ја не се смеевме на овие видеава, овдека имаме еден прилично талентиран За тие, да. Он ќе ни чита вицови, а ние не треба да се насмееме. Кој се насмее, треба да си ја брцне ногата во Вардар. Трпана му викаме трпе. Научно е докажано дека децата 80% од интелигенцијата ја наследуваат од мајката, од мајката. А трпена тоа е дабе, од татко само 35, а? Ева, овака, малиот Трпе го праша татко му: „Тато, шо е отровот за глупци?“ Тој си на мачка во прав. Прашуваат мало влавче: „Колку години имаш?“ „Немам, немам, не знам, немам.“ Лискаме нишки, кој тој влегува со нога во Вардар. До три пати лискаме нишки. Ајде. Чекај, шо имате вие во Скопје? Да не е нешто сменето. Имаме бомба. До вака, да? Не бомба. До вака е бомба. Немаме бомба. А? Гробови имаме. Гробови ти вака паѓаат. Како? Чекај сега. Како? Какви има? Значи имаме бомба. Брат, бомба. Камче! Гром. Е, камен. Камен и кога направиш вака, Лист, камен, ножички. Лист, камен, ножички. Колку лошо ово. А Бобан во моментов изгуби и сега ќе оди да се брчка во Вардар. Брат, шо е цевката? Шо е со цевката? Цевката? Тоа е анаконда, брат, тоа е го чува Вардар, анакондата ја чува Вардар. Сега дојдовме до оптималната локација за неговото слетување. Чекај малку прво да видам. Чекај, не се гледаш од коса. Не, не, леле. Уште. Добро, добро. Ајде уште еднаш. Фала многу што го гледавте видеово. Ќе се видиме во наредно и видете го неговото видео, во description ќе има од него. Ајде според Линк. Мене?